Ладното време и ниските температури не ги спречија делчевчани и денес да ја покажат својата хуманост на дело во рамки на првата крводарителска акција за 2017 година, која и денес беше организирана од Обштинската организација на Црвен крст Делчево, а во соработка со Службата за трансфузиона медицина Делчево и Регионалниот центар за трансфузиона медицина од Штип. Во овие студени јануарски денови, еве присуствуваме во една навистина топла, пријатна атмосфера, каде што крводарителите од Делчево ја покажуваат својата хуманост и алтруизам. Ја користам оваа прилика да ги поздравам сите крводарители од нашата општина и општина Македонска Каменица, да им ги ја честитам новата 2017 година со желби за здравје, среќа и благосостојба на нив и на нивните семејства. Минатата година Обштинската организација на Црвен крст Делчево ги спроведе сите предвидени акции, со што го исполни зацртаното, а во рамки на редовните акции со граѓанството, Средниот училишен центар Методи Митевски Брицо, како и Министерството за внатрешни работи, од потребните 730 беа соберени 906 крвни единици, или вкупно 124% остварен план за 2016 година. Вкупно за 2016 година беа соберени 906 крвни единици, со што планот од 730 крвни единици беше реализиран и остварен со 124%. Ако се има предвид иселувањето на дел од овдешната популација и намалувањето на бројот на средношколци, годината која измина за Обштинската организација на Црвен крст од Делчево е повеќе од успешна. Покрај овие причини што ги наведов, значи станува збор за успешно завршена година, благодарение на огромната хуманост на нашите крводарители и одличната соработка што ја имаме и организација меѓу Црвениот крст, Службата за трансфузиона медицина во Делчево, со Регионалниот центар за трансфузиона медицина и Институтот за трансфузиона медицина во Скопје, како една врвна организација која што не координира сите нас. Инаку покрај денешната крводарителска акција во Делчево, утре својата хуманост на дело ќе може да ја покажат и крводарителите од Општина Македонска Каменица.